54.600 пити и 16,7 тони вино во сите три дена се потрошија на 11-тиот фестивал на пити и вино, кој викендов се одржа во Велес. Од 10 до 12 октомври Велес живееше во знакот на оваа манифестација, на која учество зедоа 32 угостители и винари од Велес и регионот. Од општината велат дека се презадоволни од одзивот на велешани, но и од посетителите од другите градови кои беа дојдени во голем број. А во Велес, овие три дена вкупно го посетија повеќе од 50.000 граѓани од Македонија, од кои половината, околу 25.000, само во саботата вечерта. Ова се должи на ангажираноста на туристичките агенции, што преку својата мрежа на туристичката агенција во Македонија помогнаа да се зголеми интересот за посета на манифестацијата, но секако и на Македонски железници, кои на 11 и 12 октомври овозможија бесплатно патување на граѓаните на релација Скопје, Велес и обратно. Во сите три дена на велешката питијада, 54.600 пити и 16,7 тони вино беа продадени. Ова се податоците до 22 часот. Бројката не може да биде прецизна, затоа што питијадата траеше до 24 часот. Голема благодарност до сите оние кои директно земаа учество на питијадата и со своето присуство воедно ја збогатија програмата, истакна портпаролот на општина Велес Мартин Мојсторов. Манифестацијата беше поддржана и помогната од 38 спонзори и донатори, од кои како генерални спонзори ги издвојуваме винаријата Стоби, Прилепска пивара, мобилниот оператор One и Хемомак пестициди. Без поддршката на стопанството, ќе беше невозможно да обезбедиме богата музичка програма и забава за повеќе илјадните посетители. Искажувам огромна благодарност за соработката и им честитам на професионалноста на јавното комунално претпријатие Дервен, на ЕВН Македонија, Министерството за внатрешни работи, Сектор за внатрешни работи Велес, кои придонесоа организацијата на манифестацијата да помине во најдобар можен ред. Им благодарам на сите училишта, детската градинка, културно-уметничките друштва, аматерските и професионални естрадни уметници, кои беа дел од програмата на сцената на манифестацијата. Ви благодарам и вас, почитувани претставници на медиумите, што континуирано сите три дена со интерес ја следевте манифестацијата и информиравте за се што се случуваше овде во Велес. За време на питијадата, иако на истата се продаваше и точеше вино, се помина во одличен ред и без инциденти, велат од општина, кои воедно потенцираа дека годинава Велес питијадата ја преобрази од локална во национална манифестација.